Есента е на прагот, веќе се подготвуваме за оној период од годината кога ќе носиме повеќе слојна облека, но се разбира пред тоа треба да обратиме малку повеќе внимание на нашата кожа и да ја заштитиме за студените денови кои што ни предстојат во следниот период. Со нашите пријатели во Studio Point зборуваме за тоа како треба да се негува кожата во овој преоден период, кога се уште не се толку многу ниски температурите, но се чини дека е идеално време да ги направиме потребните подготовки, потребните третмани, за да може да бидеме подготвени за оној период кога ќе биде навистина студено и ќе ни биде потребна сета можна нега која што сме ја пружили и ќе можеме да ја пружиме на нашето лице, нашите дланки пред се. Може ли да позборуваме за тоа како треба да се однесуваме кон кожата во есента, за разлика, например, од летото, кога треба да внимаваме на заштитата од сончевите зраци? Најпрво, добро ве најдов. Така, значи, кожата преку летото ни се исушува поради сончевите зраци, премногу сончење. Кожата ни е премногу исушена, така да треба да внимаваме најмногу на хидратацијата. Доколку кожата не е хидрирана, таа е многу сува. Сувата кожа значи дека нема еластичност, дека и фали еластичност, и сега овој преоден период треба многу да внимаваме на хидратацијата. Покрај сончевите зраци, исто така слободните радикали ни ја намалуваат влажноста. Исто така треба да продолжиме со заштита, малце помала заштита, понизок заштитен фактор, но сепак треба да продолжиме со тоа и преку есента. Но интензивни хидратантни третмани во козметички салони, но потоа да си продолжиме дома исто така со соодветна крема или кремата со соодветни состојки за кожата, зависно од типот на кожата. Кои се тие третмани кои што се добри и препорачливи да се направат во овој период? Во овој период најдобри се со интензивна хидратација, интензивна нега, како во козметички салон рековме, така и дома. Хилуронска киселина, например, најдобро е сега за овој период, затоа што е интензивна хидратација. Имаме ние третмани кои што се со трипати ефект, за да го надокнадиме тоа што сонцето го досега исушило. И имаме третман со злато, имаме хидратантни третмани, кавиар, постојат различни третмани за различни типови на кожа, зависи, пак ќе кажам, од типот на кожата. Откако ќе се направи еден ваков третман, дали е потребно одреден период кожата да мирува, да се негува во домашни услови и колку е периодот кога би требало повторно да се вратиме во салонот и да го обновиме? Покрај третманот во козметичкиот салон, значи секако дека треба да се внимава и дома, да се проложи со третмани, но после тоа, следниот третман во козметички салон би требало да биде после еден месец. На месец дена е, да речеме, доволно да се прави третман во козметички салон, но покрај тоа рековме тој месец дена да не се прави ништо дома, него треба да се негова кожата, исто така креми, чистење, тонирање, што се многу важни за одржување на кожата преку есента. Кога зборувавме минатиот период за минатата сезона околу трендовете на шминкање кои што постоја во летото, ние и онака знаеме дека во лето се оди на минимална шминка, на тој еден натурален природен изглед на лицето. Но кои ќе бидат трендовите за есен? Дали ќе се провлекува тоа и во овие месеци или сепак есента ќе ги повлече тие посуптилните земјени тонови со себе? Да, есента ќе ги повлече тие есенски тонови, но се уште може да се дозволиме малце по јак кармин, но сепак да бидат малце позагасени, по исто така земјени тонови. Црвената боја секогаш во тренд, таа не поминува никогаш, значи секогаш може, но сепак треба нијансата да ја погодиме према сенките. Што велат познатите козметички линии во лансирањето на новите колекции? Кои сенки ќе ги користиме овој период, особено за очните капаци, на пример?
сега малце ќе биде по интензивна жолтата боја, интензивна жолта боја за есента, интензивна зелена боја и така пак со комбинација со песочни нијанси, кафеави нијанси, така комбинација, да кажеме. И да се навратиме уште на оно што го спомнавме на самиот почеток за таа нега која што треба да продолжи од козметичкиот салон во домашни услови. А како би требало да изгледа тоа домашно негување и средување на лицето во се разбира пред спиење или наутро? Најчесто, најтешко ние секогаш кога ќе се вратиме дома да ја изчистиме шминката, секогаш прво сакаме да си легнеме. Побитно ни е да си легнеме, него да си ја средиме кожата, но правиме голема грешка со тоа. Кожата треба добро да ја изчистиме, не само со лосион, значи сепак треба со некое средство што е замијање прво на кожата. Најпрво треба се измие, да се изчисти со лосион, да се тонира со тонер и потоа кремите за околу очи, за лице, кои каков тип на кожа има и каков е каков крем треба да користи, но најбитно од се е чистењето на кожата. Понекогаш била дека има универзални состојки кои што одговараат на секој тип на кожа, многу пати го спомнуваат кокосовото масло како едно од тие како начин на домашно лекување на кожата. Се согласувате ли со тоа? Дали тоа навистина има такво дејство магично, да речам, на некој начин да, на кожата? Да, секако, кокосовото масло е многу добро за кожата, но сепак реков на чиста кожа. Добро да се измасира. Мислав на тоа, дали може тоа да биде замена во случај кога, например, да се потрошени кремите? Може да биде замена, но не секогаш. Не секој ден може да биде замена, може да си направите комбинација со кремот. Значи капка улје на малце крем, кокосово масло, да кажеме со малце крем, тоа е исто така одлична хидратација за кожата, и за преку вечер и за преку ден, но зависи пак од типот на кожата. Преку ноќ е подобро затоа што подобро се негова кожата преку ноќта, дента ќе ни сметам малце улјето дека треба пудра или нешто така да се става други. Има простор да се абсорбира во така, преку теку на ноќта, да. Кој би било уште некој, не знам, универзален совет кој што би требало да го практикуваме во овој период? Што да носиме со себе за да бидеме, не знам, свежи и да изгледаме пристојно во периодот кога ќе бидеме со шапки, со шалови, со високи јаки блузи ќе носиме и така? Универзално за во врска со кремите и маслата, може да биде со така замена маслиновото масло, но пак ќе кажам не секој ден. А за во себе, за преку дента, да носиме најмногу руменилото, најмногу истакнува и најмногу свежина дава. Нежна сенка, нежни сенки, нежни тонови, некои песочни блескави тонови, сега убави за ова сезона и свежа боја на кармин. Благодарам многу и се гледаме во вас. Ви благодарам и вас.